Како би ја дефинирале социјалната правда во Македонија во моментот? Мислите на социјалната неправда. Широк е поимот и на вистина на сите нивоа се случува се поголема нееднаквост помеѓу граѓаните, а тоа ни укажува дека социјалната неправда се зголемува. И ако во најширок контекст ја опфатиме социјалната правда, тоа би значило на пристап до информации, до институции на граѓаните и пристап до остварување на правата кои што им се загарантирани со какви такви закони. И од тоа се ќе видиме дека граѓаните имаат лош квалитет на услуги кои што ги добиваат и во образование, и во здравство, и во социјална заштита. Значи, на вистина, тука имаме пат на квалитетот, со тоа се зголемува социјалната неправда. Ке видите дека немаат ни квалитетен пристап до информации. Институциите кои што имаат обврски и се платени од граѓаните да ги информираат за работите кои што се менуваат, се случуваат, не го прават тоа, напротив, ги затајуваат информациите со цел да граѓаните бидат помалку информирани, а со тој помалку да ги остваруваат правата кои што им ги запишале со закон. И сега ако одиме подлабоко, каде е вината во целата таа работа, зашто би требало граѓаните да се дигнат против тоа и да кажат, извинете, доволно е, со наши пари функционирате, при тоа ниту ги имаме права, ниту имаме институции кои што ни дават услуги, ниту имаме па информации. Но, така во тој зачаран круг, граѓаните не ни се доволно запознаени со тоа дека може да се ги бараат правата и дека институциите имаат обврска да им ги испорачуваат правата. Од една страна, не ни се доволно информирани и запознаени, а од друга страна, институциите го држат тој тренд да граѓаните не им бидат достапни ниту информации, ниту права, ниту услуги, за да понатаму си проложи да функционира овој зачаран круг на социјална неправда во нашето општество. За да можеме да почнеме да зборуваме за каква таква социјална правда, на вистина треба економската мок на граѓаните да се подигне, зашто е невозможна демократија во општество во кое што 30% од населението ви живее во сиромаштија или каде што над 20% ви се невработени. Граѓаните кои што се секој ден во трка по леп, на вистина не можат да дискутираат за поголеми и позначени прашања. Значи, економската мок задолжително мора да се покрене, но мора одредена група на граѓани кои што е веќе свесна да почне со промоција и активно вклучување на сите граѓани, да не создаваме елити во градовите во кои што се борат за одредени права. Напротив, треба да ги вклучиме сите граѓани, да ги информираме и граѓаните од руралните средини дека тие имаат права и да прашаат, да добијат информација, дека имаат право на квалитетна здравствена заштита, дека не е добро во Македонија родилки и новороденчиња да ни умираат во процент во кој што во минат пред 10 години не сме размислувале дека може да дојде оваа стапка на дојнечка смртност во Македонија, но дошла. И се е тоа поради намалување на квалитетот и на услуги, и на информираност и на права, но и на несвесност на граѓаните дека треба да станат и да речат доста е, дека треба да почне да си ги бараат правата за да добиеме социјална правда. Колку во однос на политиките за социјална заштита се реални ветувањата на опозицијата дека по промена на власта ништо ќе се промени на подобро, посебно кога станува збор за социјално загрозените категории на граѓани? Нашата партија е и идеолошки определена кон социјална еднаквост или еднаквост во општеството и затоа целите политики се базираат на унапредување на социјалната правда во ово општество. Навистина, личи дека многу е ветено, но јас ве уверувам дека тоа е реално. Голем дел од работите ќе се постигна со само подобра прераспределба на парите кои што веќе се утврдени во буџетот на Министерство за труд и социјална политика, поради тоа што има нерационални трошоци. И тие кога ќе влеземе и кога ќе почне со работа новата реформска влада на граѓаните транспарентно ќе прикаже како биле трошени парите во тоа министерство, наместо за граѓани се трошени за одредени дополнителни задоволства на раководните структури во тоа министерство. Од една страна, но од друга страна, ние трошиме пари на мали мерки, како патронажа на граѓаните кои што се во социјален ризик, без притоа да се зафатиме за една група, да пробаме која е системската мерка, да вложиме повеќе пари и за 5 години ќе ви се намалат трошоците за таа целна група. Нема да ви се зголемуваат ако вие употребите вистинската мерка поради тоа што ќе ги извлечете од сиромаштија или од одреден социјален ризик. А кај нас што се случува? Трансгенерацијски принос на сиромаштија и вие во патронажа ги држите граѓаните со генерации, а притоа трошите пари, а никако не вложувате во тоа да ги извлечете од сиромаштија и да ви се намалат трошоците на долг рок. Сметам дека со ова системско решение што го нудиме во програмата за социјална политика на СДСМ, дека навистина ќе успееме добар број на граѓани да извлечеме од сиромаштија.
Колку е узурпиран јавниот простор на граѓаните и како можат тие да влијаат за да си го повратат? Не само во однос на институциите, туку и во однос на животната околина и заштита на истата. Па свесни сме дека во изминатиот период навистина има тренд на узурпација на јавниот простор. Граѓаните не се прашуваат за ништо кое што се случува на нивната територија, таму каде што тие живеат, поради тоа што секое существо да има свој простор, свој дом каде живее, но живее со другите луѓе и во одредена заедничка животна средина. И за таа животна средина треба да биде прашан. Не ги прашуваат граѓаните, но при тоа и граѓаните малку сме сведоци дека протестираат против изградба на нови градби кои што при тоа ги уништуваат дрвата во одредена населба. Таму каде што протестираат се случуваат и добри пракси, да спречат одредено сечење на дрва, да спречат одредена градба, што мене ме радува, на некој начин дава светла точка. Последниот референдум што ни се случи во Гевгелија на мене навистина ме радува. Граѓаните кажаа не на загадување на нивната животна средина и со тој глас што го дадоа на тој референдум тие вложија во својата иднина и во иднината на своите деца. Јас се надам дека тоа ќе биде послушано и дека ќе ги испочитуваат. Втора работа е како се узурпира јавниот простор, зашто јас под јавен простор ги подразбирам јавните институции, бидејќи и тие се јавен простор и граѓаните треба да соработуваат со донесувачите на одлуки и со институциите внатре во нив. Сведоци сме дека граѓаните протестираат пред институциите, кажеме министерство, собрание, и гледате како одреден политичар или политичка група партиска група излегува и разговара со тие граѓани на улица. Институциите се на граѓаните. Посебно собранието е дом на граѓаните. Граѓаните треба да се повикаат внатре и тие секогаш треба да се свесни дека официјални барања до пратеници, до институции доставуваат внатре и кога ги доставуваат барањата, треба да побарат имат архивски број печат. Чисто да се официализира дека тие побарале соработка со институцијата. Зашто многу лесно може да излезе политичар надвор, да ги слушне, да се уснимат во камери, да го земе лифчето и тоа лифче веќе никогаш не постои во системот дека е поднесено. Свесност дека граѓаните треба да биде на ниво дека внатре во институцијата е соработката и внатре во институцијата треба да се присутни граѓаните. И тоа е нашиот јавен простор кај што треба исто да делуваме и работиме.